Под насловот «Тајното братство на носталгичарите» излезе од печат уште една збирка раскази на Томислав Османли. Станува збор за богат избор од кратки и долги прози. Еден од тие раскази во кои се открива авторскиот носталгичен пристап и го позими насловот на целата книга која вклучува 31 расказ. Во преговорот «Нестивната носталгија» писателот и издавач Глигор Стојковски бележи: «Не можат многу македонски писатели да се пофалат со повеќе изданија на своите книги и не се многу книгите од македонски писатели, за жал, за кои читателите покажуваат подолго несмалено интересирање. Расказите на Османли, но и романите се изборија за овој привилегиран статус. Со прекрасниот книжевен јазик се разбира со изборот на темите, со модерното раскажување, со поетиката на поигрување со времето и просторот, која ја негува доследно и успешно во расказите, во каприча и не само во нив, во романите. 21-виот, Задаголот, во дистопијата, Бродот, Конзархија, со која се започна, токму со првичните враќања во минатото, со носталгијата за минатото време, на градот и векот. Времето, просторот, минатиот век и загубениот и книжевно пронајден град од минатото се фундаментални хронотопи, полето на кое Османли продолжи да гради книжевни игри низ времињата. Книгата «Тајното братство на носталгичарите» е објавена како 23-та книга во исклучителниот авторски избор од библиотеката «Збор по збор» на книгоиздавателството «Вик Зеница», содржи прози со лирични и драматични чувствувања на луѓето и на ликот на предземјотресно Скопје, кратки и поопсежни прозни посвети на едно исчезнато време и сосем изменет простор, раскази исполнети со ведрата колоритност, со надежите, љубовите, разочарувањата, главно на малите луѓе од некогашниот град, а во продолжение и теми од холокаустот над скопските евреи, како и прозната фантазија «Корто Малтезе во скопската чаршија», најновата проза на Османли. Тоа е еден од двата раскази, посветени на популарниот стрип «Јунак» и вградени во поедна во двете најнови прозни збирки на Османли. Неговата книга «Тајното братство на носталгичарите» беше еден од проектите, избрани и финансиски поддржани на конкурса за уметнички творби и други проекти од културата, што кон крајот на минатата година го распиша Собранието на Скопје.